оние настани кои што го одбележуваат светските промени, движења, ги дискутираме со мојот колега Дејан Андоновиќ. Добро утро. Добро утро. Дејан, за што ќе зборуваме прво денеска? Па за веста број 1 која изминативе 24 часа се качи на светските тикери. Тоа е еден стар израз, светски тикери, кога телевизиите и радијата се информира од новинските агенции. Сега ми имаме интернет, а тие новински агенции се помалку имаат некаква улога, бидејќи треба да се плаќаат, интернетот е бесплатен, па некако од интернет ги добиваме информациите, но она што е вест број 1 е секако би се чини првиот директен судир помеѓу Соединетите Американски држави и Русија, барем формален, во воздушниот простор над Украина и Румунија, на таа граница. Имено таму летал разузнавачки американски дрон, беспилотно летало, кое според обвинувањата на русите се упатувало кон руската територија, вршило извидувачки и шпиунски активности во корис на Киев и Украина, за после да можат тие информации се искористат во борбените операции кои се случуваат во Украина. Биле пресретнати од 2 руски борбени авиони Су и наводно поради некакви маневри го урнале беспилотното летало и тоа паднало во Црно море. Соединетите Американски држави ги обвинија русите. Прво ги праша што барате вие во меѓународниот воздушен простор над Украина и Романија. Особено ќе потсетам, Романија е земја членка на НАТО, па оттаму и веројатно сакале во Москва да признаат или не, НАТО и Русија некако се граничат. Од друга страна ги обвинија дека гурнале дронот. Наспроти тоа, Москва праша што бараат американскиот разузнавачки дрон илјадници километри далеку од американска територија и негираше дека го урнале дронот, туку дека по опасен маневр, како што го нарекуваат тие, дронот изгубил контрола и паднал во водите на Црно море. Веднаш беше викнат рускиот амбасадор во Вашингтон, Антонов, ми се чини, нека се презива, нели да му биде врачен демарш поради овој инцидент. Тој изјави дека и Москва упатила демарш до Вашингтон, но дека сепак после некои часовни разговори, сепак тензијата се смалила, значи нема да има некакви, барем неофицијални репрекусии, но инцидентот е опасен, бидејќи првин гледаме дека полека, но сигурно се доближуваат двете големи суперсили една до друга, веќе немаат посредници во војнава, туку се побрзо и се почесто и почесто имаат некакви директни судири. Тие директни судири веројатно се случувале и во минатото, но не се случувале во вакви услови какви што се сега. Тоа е отворена војна меѓу истокот и западот. Така, дали ова значи продлабочување на односите, затегнување на односите помеѓу? Па тие немаат односи, нема што да затегнуваат веќе. Освен имаат една култура на дипломатско однесување, каде што ајде не се ги протера амбасадорите и не ги прекина дипломатските односи, но ако ја гледаме реториката на Вашингтон, повеќе на Вашингтон, но и на Москва, но во случајот Вашингтон и на Западот, реториката кон Русија не знам што треба уште да затегнат. Едина следна варијанта е да се обидат да нападнат руската територија. Токму ради тоа и руските борбени авиони биле, според Москва, така барем Москва вели, тие процениле дека овој дрон има задача да, пошто ги исклучил тие така наречени транспордери, значи да не може да се идентификува. Има тие некои меѓународни протоколи, сега ние не ги знаеме, меѓутоа биле намерно исклучени, не можат да бидат фатени на радари, наводно имале задача да одат многу близко, се доближил до руска територија, поради што и биле испратени овие 2 руски борбени авиони, кои, повторно ќе кажам, Вашингтон обвинува дека тие го урднале дронот, русите демантираат, од друга страна Вашингтон демантира дека бил во разузнавачка мисија за потребите на Киев, туку дека вршил регуларна патрола. Што тоа значи, не знам, но едно е сигурно, ниту американците, ниту русите не треба да бидат над воздушниот простор, над романско-украинската граница. Тоа е официјално, а неофицијално се присутни и така да ние што сме помали држави,
нас некои да спомнам, но сите овие помали држави немаат ни никаква технологија тоа да го утврдат, а и ако го утврдат не можат да реагираат како ќе реагираат. Тоа ипак една високо софистицирана воена технологија која ја имаат само големи сили. Во однос на територијата на Украина, како стојат таму работите? Па таму се владее копнена војна, каде што секојдневно гине огромен број на луѓе, фронтот е долг 1200 километри, светските медиуми се фокусирани на Бахмут и добро, тоа е таму веројатно тежиштето на целата војна, но војна се води, судири имаат помеѓу украинските сили и руските трупи од Херсон на југ до Харков на север, така да војната таму трае. Бахмут се уште не е паднат, но е повеќе од половина во рацете на руските трупи, односно на трупите на Вагнер групацијата, која изминатиот период ја коментиравме, има жесток судир и прекршување помеѓу руската регуларна армија и Вагнер групацијата, с која според проценките од вкупно 50.000 војници до сега само во Бахмут загубила 29.000, што е огромна бројка. Сега во редовите на Вагнер има и многу затвореници, има и многу необучени луѓе кои ја виделе шансата да се стекнат со слобода или со некаква материјална корист, потаму веројатно тие и не се некои професионални војници, но сепак тоа се човечки жртви, многу луѓе загинаа, жртвувани се, Бахмут ќе падне, ќе видиме што ќе биде после тоа, има многу тези што после Бахмут, дали русите кои ќе го освојат Бахмут, ќе успеат да повлечат она цврста стратешка одбранбена линија на Лугански Донецк и ќе го зачуваат регионот кој Руската Федерација веќе го има признаено као свој, па оттаму Путин ќе може да пред својата руска јавност да излезе и да го покаже како еден голем успех, бидејќи русите последниве 6-7 месеци немаат некој воен успех на теренот, барем не е јавен. Од друга страна, Бахмут, повторно ќе кажам, е можеби важен и за тоа војните стручњаци кои малку ги имаме за жал и не излегуваат во јавност, треба да објаснат дали ако го освојат Бахмут ќе бидат на домет на руската артилерија, други некои геостратешки точки што се важни за војната во Украина. Од друга страна, украинците се подготвуваат за голема контраофанзива, па на русите им се брза, бидејќи пристигнаа веќе, почнаа да пристигнуваат оние трупи украински и на доброволци и на регуларната армија кои беа изминативе 6 месеци на обука во Полска, Велика Британија и НАТО земите. Ќе се формира голема борбена група која се очекува да направи контраофанзива на пролет. Ќе видиме што ќе се случува во Украина. Се на се, она што можам да го кажам во моментов е само војна, каде што ниту Украина напредува, ниту Русија напредува, што ќе биде, повторно велам, не знам, ние не сме таму, не знаеме што се случува, судиме според извештаите на медиумите, западните агенции, интернетот, а и тие таму што се луѓе, и тие не може да ги видат сите точки на фронт. Јас сум бил военен репортер, знам од прилика колку е тешко кога си на такви позиции да знаеш што се случува на само 10 километри од тебе. Она што е уште важно за Украина е дека на големо се зборува за еден судир помеѓу Зеленски и Западот, имено Западот како Зеленски веќе да ја губи симпатијата кон Западот во смисол на тоа дека му е се дозволено. Зеленски изминативе година и кусур беше звезда, сходно на својата позиција претседател, но и на својата професија актер, одеше по светот, одеше преку Зум се обраќаше. На еден момент ја доби статусот на Нелсон Мандела како човек кој се брани од една голема неправда, но ми се чини дека неуспесите на Украина на фронтот, кои се проценети од страна на Западот, очигледно полека и Западот му ја скратува на некој начин, би рекол симпатијата. Шамар беше тоа што не му дозволија на Оскарите да се одредува. Да, но ја не знам и што бараше тој на Оскарите да се одредува, и за тоа се согласувам, морам да признам, иако не сум повикан да го кажам тоа. Но еве под изговор дека има голема корупција во Украина, бидејќи знаеш кога е војна има големо воено профитерство, многу оружје, многу муниција, многу финансиски средства, медицински материјали.
Американците, односно Западот, го обвинија Киев дека има многу корупција и поради таа корупција Зеленски во стилот на сите политичари почна да ги менува, тој смени неколку министри, смени неколку директори, генерали, сега почна да ги менува и гувернерите на областите, утринава се сменети уште гувернери на 3 украински области, меѓу кои на Луганската, каде што се водат војните действија, што е малку чудно, после година дена тој гувернер одеднашка сега не е добар, се смета дека се работи за корупција, но тој гувернер, чие име не го успеав да го запамтам и не е ни важно името, на Луганск, кој е сменат, беше жесток критичар на политиката на Зеленски и го обвинуваше Зеленски дека не доставува Киев доволно материјали, прехранбени производи, цела онаа логистика што е важна за една завојувана страна да може да се справи со својот воен непријател. Се толкува дека е можеби корупција во прашање, тој го обвинува него, овој го обвинува него, но се гледа дека во украинскиот државен врв полека почнува да ја разјадува таа корупција и официјално. Повторно ќе кажам, година дена, благонаклоно гледање, се што треба ќе добиете, меѓутоа очигледно Западот е менува малку реториката, политиката и односот, бидејќи Западот е сакал некој да призна или не. Западот е веќе заморен од само доставување оружје. Ке потсетам, Украина е држава која не произведува никакво оружје, никаква муниција, па оттаму е ослонета на помошта од Западот. Од друга страна, Русија, каква таква, колку и да ја сатанизираат, сите се уште има воена индустрија која може и текако да доминира над ова што се случува во Украина. И ќе ја потсетам старата воена максима: паметните луѓе се занимаваат со логистика, глупавите со стратегијата и тактиката, па веројатно Русија оди на таква некоја варијанта. Се разбира, не име ни нив баш добро, бидејќи тие немаат некој голем помак, но сега во моментов ми се чини дека Зеленски дефинитивно ја загуби онаа целосно 100% симпатија која уживаше на Западот. Дали до година кога ќе има избори му се подготвува смена, кој ќе дое, како ќе дое, тоа ќе видиме. Неблагодарно е да се прогнозира, но не е се она, како викаат, ружичасто во овој дел, иако целиот свет застана зад Киев во одбрана од руската агресија. Така, пред да завршиме, само уште сакам да споменеме Кина. И дали таму имаме некакви поместувања во однос на... Па таму имаме огромни поместувања. По вчерашното и официализирање на АКУС, тоа е, јас би го нарекол Пацифичко НАТО, ако НАТО е на Северноатлантска алијанса на Атлантскиот океан, земјите кои се на него, ова некако би му дошла на Пацификот, во него се влезени Соединетите Американски држави, Велика Британија како империјална сила која ја сметаат многумина за поранешна, но не е, и Австралија, а се работи за договорот за формирање на борбена група на нуклеарни подморници како резултат на кинеската експанзија. Тие така велат, тоа е работниот наслов. На ова му предходеше, ми се чини, големиот шамар кон Франција минатата година, кога по барање да изготви и испорача нуклеарни подморници и носачи на хеликоптери за потребите на Австралија. Одеднашка Австралија, французите ги направија, требаше да ги испорачат, Австралија ми ја откажа нарачката и се приклучи кон англосаксонската варијанта на вооружување, влезе во оваа некоја, би рекол, сојуз, иако Австралија дел од Комонвелтот британски, така да сојузот само беше потврден. Се чини дека Велика Британија, Соединетите Американски држави и Австралија сакат Франција да ја држат на страна, која е исто така една поранешна империјална сила и која има во Пацификот се уште некакви мини колонии, ја тргаат на страна и формираат. Дали нема доверба во Париз, сега не би сакал да коментирам, иако верувам дека е така. Вчера беше официализиран, значи, овој сојуз на Вашингтон, Лондон и Камбера. Тука ќе влезат веројатно и Јапонија и Јужна Кореја, и сите овие 5 големи сили треба да направат една голема борбена група на морнари
амерички трупи кои треба да се справат со експанзијата на Кина, или во превод вчера Пекинг и Си Џинпинг добија буквално големо предупредување од две империи, тоа е Велика Британија и Соединетите Американски држави, дека нема да ја дозволат експанзија на Пацификот. Ке потсетам, Пекинг подолго време, иако вели дека сака да го интегрира Тајван, и многумина велат дека Тајван е главната точка, сепак зад кулисите на Тајван Пекинг го шири своето влијание и својата територија врз меѓународни води во Пацификот, прави вештачки острови каде што има газ и нафта, а ти знаеш добро, иако не ја следиш многу работата, каде има газ и нафта, таму има и војна. Така е. Дејан, ти благодарам многу за исцрпниот разговор. Се надевам дека ги задоволивме потребите за информации во однос на светските настани.